Интенцијата наша е да се модернизира оваа автопатска делница, се со цел да имаме модерен и, се разбира, безбеден автопат. Сакам да подсетам дека во моментов, исто така, во двата правци се врши реконструкција на делницата од Куманово до Миладиновци и обратно. Исто така, да подсетам, сакам дека се прави реконструкција на патот Верец-Градско, реконструкција на Неготино до Демиркапија, а исто така, завршена е реконструкцијата од Смоквица до Гевгелија. И по сугестија на Светска банка, не е потребно само да се градат нови патишта, туку постоечките да се одржаваат и рехабилитираат. И затоа ние во јавното вртете за државни патишта во следниот петогодишен план што го правиме во моментот, имаме предвидена рехабилитација на 750 км патишта во Македонија.